Сред бел ден, во Струга физички нападнат вевчанскиот претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Ѓорги Влаинкиновски. Инцидентот се случил околу 13 часот пред угостителски објект лоциран во центарот на градот. Влаинкиновски, кој е видно вознемирен и не сака да зборува пред камера, вели дека како член на Општинската изборна комисија, вчера со уште еден колега отишол во Струга да ги испечати уверенијата за советници и градоначалник, а потоа отишле во еден познат струшки локал. Додека пиевме кафе, физички бев нападнат од братот на сопругата на градоначалникот во заминување Сашо Јанковски. Откако ме удри, јас се повлеков, а тој ми се закануваше со зборовите: „Ова не завршува тука.“ Ми се закани дури и со убиство. Јас не го познавав од претходно тој човек. Мотивот за нападот го поврзувам со тоа што за време на изборниот молк од страна на сопругата на градоначалникот, која е директор на средно училиште во Струга, неовластено ми беше нарушена неповредливоста на домот, која и со устав е загарантирана, а настанот беше снимен. Влаинкиновски, кој за целиот случај ќе бара судска разрешница, ни дозволи да објавиме дел од видеоснимката направена доцна во ноќта. Добре дојдовте. Добре ве најдовме. Кажи ге ти. Ништо, што треба да кажа? Футна улицава? Ја футнав, да. Добре ми дојде во куќава. Добре најдов. Овде сме ние, зајкини. Сакаш нешто, треба нешто? Што бара, бе? Од Струшката општа болница велат дека Влаинкиновски се здобил со неабиеници на десната страна од лицето. Во кусиот извештај од СВР Охрид стои дека претседателот на ВМРО-ДПМНЕ во Вевчани бил физички нападнат од стружанец со иницијали МН и оти против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Инаку, како што дознаваме, ова не е прв инцидент на напаѓачот. Неговиот идентитет се поврзува со оружена престрелка во Струга, која се случи во 2012 година.